Почитувани, наместо да работат во функција на спроведување на изборите, кадрите на Мицковски во преодната влада обструираат и шират невистини. Представниците на ВМРО-ДПМНЕ во техничката влада се остатоци на криминалниот режим предводен од Никола Груевски. Ова се потврдува и со тимот на дополнителната заменичка министерка за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска, која за соработници избра кадри близки до Никола Груевски. Кочовска во својот кабинет ги ангажирала Благоја Ташаминов, Анита Стамнова и Мишо Николов. Благоја Ташаминов е човек на Никола Груевски и Ѓорги Иванов. Во време на најкриминалното владење на ВМРО-ДПМНЕ, Ташаминов бил председател на Комисијата за јавни набавки, но и близок соработник на Зоран Ставревски. Тоа е времето кога немаше за леп, но се трошеше за чоколада. Токму Ташаминов бил времено згрижен во Агенцијата за разузнавање на Ѓорги Иванов. Анита Стамнова била именувана за член на Управниот одбор на АДА ЕЛЕМ, иако во Службен весник тоа не и било одобрено. Како кадар од времето на Груевски, Стамнова порано била заменик директорка на Државниот завод за статистика, а предходно раководителка на Оделението за буџетска координација и буџетска контрола на Дирекцијата за задолжителни резерви на нафта и нафтени деривати. Кочовска и Стамнова се дојдени во Управниот одбор на АДА ЕЛЕМ во времето кога таму директоруваше Христијан Мицковски, најнеуспешниот директор на ЕЛЕМ, а сега е сама. Тоа е време кога струјата поскапи за 100%. Мишо Николов јавноста многу добро го памети како директор на јавното сообраќајно предпријатие Скопје. Додека Николов раководеше со сообраќајното предпријатие, се возеа стари и нееколошки автобуси, а ЈСП градеше панорамско тркало за да ги исполни желбите на Груевски. Овие кадри се уште една потврда дека во ВМРО-ДПМНЕ ништо не е променето. Опозицијската партија се уште е раководена од криминалецот во бегство Никола Груевски. Со таква понуда, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ ќе доживеат силен, убедлив пораз на предвремените парламентарни избори. На 12 април, граѓаните уште еднаш ќе ја поразат груевистичката ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните не забораваат и на 12 април ќе порачат дека не сакаат режим никогаш повеќе. Благодарам.